Благодарам. Господине Трајанов, имавте прилика, имавте време да си окажете своето да или своето не. Јас, исто како и претходните мои колеги и говорници, го почитувам вашето искуство, меѓутоа на народот му е преку глава од вакви манипулации со цел да станете фактор во Република Македонија. Народот надвор, излезете на улиците и слушнете како кажува гласно да. Она што вие можевте да го измените, имавте време да го сторите, но не направивте на време. ВМРО ДПМН во меѓувреме се сретна представниците на ВМРО ДПМН со премиерот Димитар Ковачевски. Беа одбиени предлозите за измени на ова предлог преговарачка рамка, каде што во голем дел се поклопуваат нашите забелешки со вашите. И од тука бидете сигурни дека без разлика колку и да сакате да измените, нема да биде тоа дозволено, затоа што вие тука од мојава десна страна и дечкото кој што испадна во моментов Бујар Османи веќе има кажано да. Има кажано да и пред Заев, има кажано да и пред Европска унија. Она што вчера тука ни го тврдеше господјата гостинка од Европската унија, денес се поби. Она што претходно го тврдеше премиерот Ковачевски, го разобличи неговиот полтрон Пендаровски во негов стил со неговите тикови кога велеше не, ќе нема договарање, ќе има вето. Толку ли не ви е јасно? Толку ли не ви е јасно каде оди оваа држава? Зарем не знаете да се чукнете, да размислите што правите? Зарем вие немате деца, зарем немате предци? Зарем немате родители, баби и дедовци со кои што сте растеле и тие не ви кажале како минале во текот на она Втора светска војна? Знаете сите за Холокаустот на евреите, знаете за 7300 македонски евреи кои што се однесени во Требленка и тие, како вас, можеби мислеле дека ги носат на туширање, но ги носеле во смрт, како што вас ве носат со еден глас да усвоите нешто што значи смрт за македонската нација. Навистина не знам дали ве плачеме, дали да ве жалиме, меѓутоа треба да се знае, господине Трајанов, на која страна на историјата сте и вие. Благодарам.